Koga imame deca koji što se so poprečenost ili deca koji što imaat potreba od specializirano zgrižovanje, тогаш во згрижувачкото семејство, согласно критериумите, може да се сместат само две деца и доколку има едно дете, сумата е 21.275 денари месечно за по едно лице, односно дете со попреченост, и доколку има две деца, тогаш е 18.549 денари месечно за едно дете со попреченост, односно тоа е пута два сума доколку има во семејството две згрижени деца.